Денеска е Богојавление Водици, ден кога се осветуваат сите води, а по повод крштевањето на Господ Исус Христос. Денеска Светата православна црква го празнува празникот Богојавление или Водици. Богојавление се нарекува затоа што кога Христос доаѓа во Јордан да се крсти, Светиот Дух во вид на голуб слегнува над него, а Отецот од небесата вели: „Ова е мојот возљубен син, него послушајте го.“ На грчки се нарекува Теофанија или Богојавление, каде што, ете, Бог се јави во сите свои три лица. Синот се крштева, Духот во вид на голуб доаѓа над него, а Отецот сведочи дека токму тој е второто лице на Светата Троица. Овој празник има големо значење за нас православните, бидејќи се востановува светата тајна крштение, која е и предуслов за секој христијанин да дојде до Царството Небесно. Ова исто можеме да кажеме слободно дека уште треба да ни ја зацврсти верата, бидејќи Света Троица се јавува во своите облици и ни се појавува во целото свое својство. Народот Божји кој бил присутен на реката Јордан се зачудил од ова и мнозина поверувале и пошле да се крстат, исповедајќи своите гревови при Свети Јован. Денес, кога ќе се ослужи Божествената литургија, на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господ Иларион, ќе се упатиме со литија кон реката Брегалница, на мостот кај Астибовата градинка, каде што чесниот крст ќе биде положен во реките на водата Брегалница, а пред тоа ќе се направи голем богојавленски водосвет, за да се осветат сите води, сите реки со благодатта на Светиот Дух, та се таа вода да ни биде за здравје на душата и телото.